Odavno sam počeo da se bavim sa muzikom, tako kažem, koliko godina može bi nema da mi verovat. Poveć od 40 godina kako se bavim sa muzikom i počnem sa, na vreme toga se počnem sa rock'n'roll, pa sviraf truba, truba završi muzička škola i posle pak na bubnjevi i tako. Odavno беше тоа. Ако изгледам млад вака. Моите почетоци, од кога гости в каратето, некаде во 8-мо деление. Почнав со музика. Првата љубов со музиката, уф, тоа беше многу одамна. Морам да признам, тоа беше негде 80 и некоја година. Бевме 7-мо или 8-мо одделение во основно училиште и се формираше секција во која што требаше да се пее изворна музика и покрај другите секции во кои што членував. И викам, сега ќе се зачинам и во ова, интересно ми се гледа, добро, нема проблем, викам нешто да пеам. Мислам, таа ми беше љубовта дека сакам да пеам. Така започнав, всушност, меѓутоа таа беа и без настапи, значи само проби, и бевме повеќе девојки кои што пеевме и Мимијан, и таа беа од самиот почеток, меѓутоа беа околу 9 или 10 девојки кои што потоа се откажа, ради самото тоа што бараше дополнителни обврски, дополнителни ангажмани и откажување од многу работи. Од секогаш сум ја сакала музиката, кај мене дома од секогаш се слушала музика и тоа ми било како дел од секојдневието. Немам некој почеток кој што го памтам дека тоа е некој мој голем почеток. Се сеќавам дека како и сите деца и јас гледав Златно Славиче и бев на нека аудиција за Златно Славиче, па после тоа никако тоа премина спонтано во хорот во основното училиште, помина спонтано во фолклорната група. И некако работите врзани со музиката ми се случија многу спонтано. Не беше ништо тенденциозно, никогаш не сум била со предумисла дека јас ствар на вистина ќе се занимавам со нешто малку попрофесионално со музиката. Напротив, тоа никако ми беше дел од живењето и остана така, дури многу поинтензивно тоа што и воопшто мислав дека ќе биде. Па многу е тешко да се каже, мислам, сепак. Значи, рано детство, конкретно за мене секогаш ми било желба да излезам на сцена и да пеам. Се сеќавам на една ситуација во Градин кој што се случува. Беа бирани кои ќе пеат за представа, дали беше тоа за школото, значи јубилеј, патронат, тоест како се вика. Знам дека не ме избра и цела ноќ не ја спиено. Плачев зашто не ми избрал учителката јас да пеам, така да почнав моите почитоци утре дента бев на списокот на деца што ќе пеат или кажуваат стихотворба и од тука се моите први почитоци на пењето, односно на, да кажам, на сцената, кои што ще минорни, минимални, занемарливи во однос на се тоа. Свирев рок-н-рол на почетокот, имав некои групи рок-н-рол и така. После почнав да свирам по кафани, кафанска музика, така, староградска, македонска во главно. Сливе во културно-уметнички друштва. Додека не дојде до некоја средба со некои луѓе кои што ме упатија во изворната музика, знаев дека од секогаш тоа е правата вистина. Меѓутоа, ето така, спонтано некако дојде денот кога се сретнав со изворната музика и кога паднав во несвест. Кога е стушна пропад. Осмолетка, веќе да кажам, 5-6 одделение, почнало не почитоци, значи да се работи нешто, да се почне нешто, да се троши слободното време, да се занимава со најразлични секции, меѓу кои што едната од нив беше и значи, формирање на фолклорна група, која што ќе го негува македонскиот изворен фолклор, ова песна. Така да, јас бев една од тие како и Мирјана, Билјана и уште многу други, меѓутоа изгледа дека ние не изгледа, него останавме најупорните. Издржавме со таа, како што вика, во тоа време, веќе сега не, селска музика. Меѓутоа, задоволство ми е и горда сум на тоа што го направивме и не се, воопшто не се колебам за тоа што го почнавме. 95-та се случи да се формира синтезис. Не е веќе она почетоци од детството, нешто значи несериозно, некое хоби, туку е веќе ова некое професионално хоби со кое што ќе треба малце посериозно да се зафатиме. И од тогаш навака, мислам, сме сериозно и од тогаш навака и уште повеќе сватив колку многу сум ја сакала музиката. Мојата прва средба го дефинира всушност мојот пат музички.
мојата прва среда со изворната музика вистинска. Јако да речем, јас имав пред тоа дедо ми свиреше на гајди и така нато. Меѓутоа првата онака по соработка, да речем, со на професионален план со изворна оркестар и така. Со изворни пејачки, тоа тогаш бе телинките сега вие што се девочињата, малко го прошли состав и така. И тогаш за мене беше дефиниран патот музички. Thank you.
Па првото осеќавање, само можам да кажам дека идејата за да се направи синтезис е моја, јас ја потегнав, луѓе во кои се во синтезис не веруваат дека нешто од ова ќе биде. Бевме големи ентузијасти, што вика шуте, ја бев неверни томани, ја свиревме во една група Миле Коларовски изворна музика, во која што ја членува девојчињата, кажемо проширен состав. Сакав да пробаме, меѓутоа секогаш да го задржиме ова изворно. Па, некако и тоа, како што кажа, веќе дојде како ништо неочекувано, меѓутоа како ништо логично, непродолжување на ништо. Идејата беше во тоа што јас во тоа време работев доста надвор од Македонија и слушав и гледав како нашата музика ја обработуваат други, ја продаваат едноставно на Европа и тоа беше толку за мене бедно и смешно затоа што ја знам таа музика. Една форма на, да речам, на пеење премина во некоја друга форма и целото тоа се развиваше и некако се менуваше со годините. А од хурското пеење или од основно училиште после премина во фолклорната група која да што веќе се негуваше друг тип на музика. И целото тоа доживе една кулминација кога дојде моментот да видиме каде понатаму, дека тоа е нешто што да еве го постои, го работиме, меѓутоа можеби нешто ако се направи нешто различно, ќе биде многу подобро и така и излеза. Изворниот фолклор како и традиционалното пење како од млади девојки беше многу чудно и тоа беше нешто што сите посебно ги заинтересира во Македонија во еден момент нема некој толку позитивен став спрема тоа. Меѓутоа надвор од Македонија тоа беше навистина многу интересно. И кога дојде синтезис како едно продолжување на традицијата, кога успеавме малце на подруг начин да го прикажеме тоа што го работиме, тогаш дојде и признанието и за наше големо задоволство тоа навистина беше еден момент кога ние бевме веќе созреани и ни беше јасно што се случува. Првото сеќавање врзано за синтезис. Може да се каже, ќе го издувам тука настапот, оти прв настап, тоа не беше, нема ни да заборам, 16 април 95 година во МНТ на песна за избор на Евровизија. Значи, наш прв официјален настап како синтезис во пратња на Лена Трајковска. Тоа е наше прво јавно излегување и прво на официјално големо представување пред сцената. Не расипувајќи и не сквернувајќи го изворното, може да му дадеш уште поголем контраст и да го дигнеш и издигнеш на поголем пиедестал, да те разбере, значи, и западната публика, и источната и така натаму. Ветнувајќи аранжмани, инструменти, класични, со кои што, пак ќе речам, значи, ни во еден момент нема да ја расипеш сликата за изворността, за автентичността на таа музика, туку само ќе ја надополниш. Да дополниш и ќе дадеш еден печат на новото време. Синтезис е едно логично продолжување на тоа што веќе се работеше. Во една друга форма, во едно време кога може би беше малку порано од тоа што сите го очекуваме, меѓутоа мислам дека беше во вистинскиот момент. Мислев дека треба да направиме ние сами, дека ние треба да си ја презентираме нашава музика. Целата идеја беше тоа. Го направивме, скопавме многу стари песни, ги вративме да ги слушаат и млади и стари. Мислам дека направивме добро. Thank you.
Thank you.
Па види, јас со бубњевите и Ване Јовчев со клавирот, синтесајзерот, сме тоа модерното што е во групата. Нешто што го носи по модерниот звук. Додека другите членови, како што е Гајдата, Кавалот, тука е Гоце, или Маријан кој свири тамбури, и другиот Гоце кој свири тапани, тарабоки, тоа е веќе оно чистото етно, чистото изворно. Така да тука е тој спој да ги обработиме тие работи по-модерно, да им ги доближиме на европски слушател или на светот. Што успеавме со веќе околу 100 концерта на пар. Не знам, може би не е благодарно да го опишам јас моето место и мојот уметнички идол, може би тоа треба да ги прашате другите членови од Синтезис. Меѓутоа сите, секој од нас си е, да речем, посебна единка, меѓутоа и единка која што правиќи музика со другите единки, навистина ќе се соживува и може да кажам дека ние петурица што компонираме музика, значи машко дел Синтезис, на некој начин дури и веќе се фаќаме меѓу себе дека многу слично и исто размислуваме. Веќе нас ни е изграден критериумот кога ќе одбереме песна, значи да работиме дали сум јас како единка, дали Ване, Шуте, Гоце или другиот Гоце. Ние имаме изграден критериум скоро подеднакво кога ќе слушнеме една песна, кога ќе видиме, кога ќе прочитаме која е подлежна на нашата музика, која е подлежна за обработка, која не е. Така да јас како единка за мене не ми можно се многу да кажам. Јас сепак само се гледам како дел од оваа група и сум благодарен што сум дел од оваа група која што сепак користи мотиви од македонската музика која што е правена да речам со векови наназад, ние користиме значи записи и пренесени песни од поколенија кои што се навистина многу стари, навистински. И што воопшто не се популарни песни кои што се трудиме да ги анимираме, да ги извадиме значи од таа заборавеност и да ги донесеме до денешната младина, до светов, иако дека светов има не забеган во некои правци музички кои што на никој од нас членовите не ни се допрега сигурно. Мислам, судејќи по тоа што го правиме, и сами гледате дека ние далеко тоа да се вклопуваме во некои такви правци. Ние генерално трите не бевме директни учесници во создавањето на музиката. Значи за тоа циклош била задолжена, бил задолжен наушкиот од групата. Тие се тие кои што ја создаваат групата, ние мислам музиката. Ние учествуваме во многобројните нивни проби и во моментот на создавањето само до нај момент кој што они ни го дозволуваат, да кажам на некој начин. Ние сме само критичари на тоа што се работи во моментот и критичари нели во позитивна смисла. Со некои наши размислување како би било подобро. Не значи дека секогаш е тоа прифатено, напротив. Во најголем број случај и не е прифатено. Ние не учествуваме директно во создавањето, меѓутоа ние се вклупуваме со нив во размислувањето. Не секогаш по сите ставови, меѓутоа функционираме како една целина од кога јас се сеќавам дека постои Синтезис и од кога се сеќавам дека ние соработуваме со тие луѓе. И толку години поминаа, повеќе од 10 години, ние навистина функционираме како едно затоа што тие многу бројни проби, заеднички случувања, поминати моменти, секакви случаи од животот, различни фази од нашиот живот, нели мажење, женење, не знам, деца и така. Целото тоа уште повеќе нас ближи. И ние сме една целина која што функционира на малку поразличен начин од што никој може да си го замисли како една група што функционира. Никако сме, можам да кажам, големи пријатели. Кај нас во групата секогаш сите работи се решаваат со разговор и во моментот и да има некој момент на несогласување, тоа сето тоа е во интерес на работата. Значи во тие едни моменти кога оние создаваат музиката, ние сме, можам да кажам, самени пасивни гледачи. Сигурно дека не сме научиле све во оваа работа. Сигурно. Секоја нова песна е нов предизвик, нови вијуги во музиката. Нови аранжмани, нови размислувања, нови правци. Тешко некој да може да... Не тешко, него никако не може да каже некој, знам све се за извърната музика, тоа ми е исцрпено, можам да правам ова или она. Тоа. Не сме свесни колко е шаронлико, колко е богата македонската извърна музика.
не сме свесни. Може би се повеќе свесни и етномузиколози од други, од другите делови од светот кои што работеле на тоа, на колектирање, на собирање, повеќе се свесни од нас. За жал, така е. Па ја мислам дека сме ние едина група која многу работи. Затоа што ние прво, што, како што реков, копаме и бараме материјали стари песни кои е, на овој албум ќе се појават песни кои сигурен дека не се чуе, ни јас не сум ги чул. Најдовме некои издања уште од 1912 година и така. Така да прво го собираме материјалот, потоа машкиот дел на групата ги работи аранжманите, го обработува песните, така да нашата приправа за еден албум трае најмалку години. Најмалку. Потоа влегување студио, па имаме критики меѓу себе, ова е добро, ова е лошо, мислам музички критики меѓу себе кои се добри, позитивни, негативни и така. Работиме, па редовно работиме, да ви кажам, обично пред секој концерт најмалку едно-две недели упорно работиме да би тоа пак звучало како треба. Јако сме ги отсвирали тие композиции може би 100 пати. На секој ќе има нешто ново. Затоа и реков, нашата музика се чувствува во живо. Може би ние и не сме свесни во групата колку многу емоции има во целото тоа, затоа што не може да се создаде музиката, а да нема емоции. Ништо не оди лесно ако не се прави со лесно, нели? Дека тоа што го работат и тоа што се создава, тоа е направено со многу желба, со многу љубов, со многу потреба да се даде нешто од себе. Секоја фаза си има своја убавина. Може би е тешко да се оди на проба секој ден или па да останеш таму по 2-3 сати, наместо да бидеш дома, нешто да одмараш или да се дружиш со пријатели. Меѓутоа, ние сме пријатели и нас тоа време што го поминуваме заедно не ни е изгубено време. Убаво ни е да бидеме нели заедно во создавањето и во вежбањето. Имаме сите некои си своји фази и моменти. Меѓутоа, мислам дека најубавиот момент е моментот кога ја презентираш музиката и кога ја презентираш во живо, нели она што ти го чувствуваш, тоа што ти можеш да го дадеш, ќе го дадеш да го слушаат и да го доживеат и другите. Мислам дека тој флуид кој што се појавува со публиката е вистинскиот момент.
Thank you.
Па некако јас не можам да ги одвојам, мене сите ми се многу драги. Има специфични настапи, на пример, на различни фестивали, на посебна сцена, со посебна техника. Значи сите тие моменти се сами за себе различни. И емоциите од публиката се пренесуваат и на сцената и обратно, така да има и концерти кои што не се можеби толку технички добро опремени, меѓутоа флуидот, филингот, не знам, атмосферата е посебна. Толку бои моменти има што веројатно многу би ни позавиделе на Синтезис лично, затоа што ние навистина имавме среќа да отсвириме вистински добри турнеи, навистина најголемите европски, да ги освириме најголемите европски етнофестивали како Сфинкс во Белгија, Рубошт од Германија, Пиренео Сур, Шпанија, Кантигас до Мај во Португалија и така натаму. Турнеја голема во Јапан, Америка, Австралија, Израел и така натаму. Навистина најубав момент. Најубав момент со овие сите 10 години. 12 веќе. 12 веќе поминати со Синтезис, кој што никој од нас, верувам дека, не би ги минувал за ништо во животот. Па, како да ви кажам, најубав момент ни е тој кога го издадовме и првиот албум, и вториот албум. И кога направивме таа прва, како ја нарековме, светска турнеја. Кај што свиревме многу по Европа, свиревме Австралија, бевме и во Америка. И со тоа ми се докажа дека ете, сме биле на прав пат и го работиме тоа. Јас, например, многу и никогаш нема да го заборам скопскиот концерт, кога ние бевме со Македонија во еден кризен период, кога не се знаеше на каде ќе се водат работите, дали ќе имаме војна или нема да имаме војна, ние се вративме од една голема турнеја и за многу кратко време го имавме нашиот прв концерт со Македонска филхармонија. Тоа беше една огромна возбуда од сите. Значи на сцени имаше стотина луѓе, са не знам точно колку, цела Македонска филхармонија, машкиот хор, женскиот хор, Златен машкиот хор при Македонскиот народен театар, женскиот хор, Злата Меглинска, ние бевме на сцена. Првпат беше презентирана така друга музика, различна од нели од симфониски звук, значи со симфониски звук. И тоа беше еден многу убав спој, во еден таков момент имаше таква една емоција и од наша страна, од сите присутни на сцената, од публиката. Што навистина сите не ежеше, да кажам, со некој страшна емоција и патриотизам. Целиот тој концерт и целиот, тоа беше два настапи, две вечери беше, мислам, имаше два концерти. Тоа беше нешто што навистина предизвика страшни емоции кај нас. И тоа е еден момент кој што не можам да го заборам, затоа што беше измешан и патриотизмот и неизвестноста и оно што го сакаш, оно што постои во тебе, оно што сите разбираме дека во еден момент или оно што не го знаеш, во еден критичен момент го разбираш. Дали е љубовта спрема некого или спрема нешто, нешто што го носиш во себе, не се знаел дека постои. Тоа беше еден момент кога ние сите ги доживеавме тие емоции дека навистина се сакаме Македонија. И дека навистина го тоа што го работиме е делумно и затоа што, мислам, во голем дел е затоа што ја сакаме Македонија. За најубав настап не можам да се определам, затоа што имам повеќе настапи кои што ми биле убави и кои што така ми оставиле впечаток. Мислам тука би ги ставила настапот во Јапонија, кој што беше многу специфичен, настапите во Израел, настапите на Свинг фестивал во Белгија. Знам, секој настап некако си имаше своја убавина и дури самиот фестивал го правеше тоа, самото место каде што настапуваме, самиот настап, мислам, си имаше свој удел и некако, не знам, меѓутоа би можела да кажам дека сите настапи ми се убави и дека сите ми се уживање, бидејќи уживам во таа работа и не го доживам тоа стресно, туку баш едноставно сакам да го правам тоа и затоа така со нека убавина ги доживам настапите и затоа ми се убави. А место кое што би го издвоила, значи и тоа има повеќе. Бидејќи и тоа ќе кажам дека например сегде каде што одиме, буквално прекрасно си поминуваме, затоа што односите во групата не се многу релаксирани и тоа многу допринесува да ние немаме некои дополнителни стресови околу целото тоа. Целата организација каде што одиме на настапите е перфектна, многу професионална, буквално се грижат за нас како уметници од многу висок
ранки, сето тоа допринесува да сегде кај што одиме да се поменуваме убаво, а и секогаш кога имаме некој настап, имаме и денови плюс со кои што остануваме во градовите каде што сме биле, и со тоа ни е возможно да ги посетиме и да ги видиме, и значи да имаме слободно време плюс за разгледување на сите тие градови, што и многу ми е драго, затоа што и желба покрепењето ми беше и да можам што повеќе градови да ги видам, да запознам различни култури, различни луѓе, различни традиции, и тоа ми се овозможува со настапите од Синтез. Момент имам многу, настап уште пре многу, меѓутоа настап во Јапонија, во Нагоја би го издвоила настапот, би го издвоила затоа што Јапонците се познати како луѓе кои што се ладни и не реагираат на музиката. Значи, ладен како народ, не чекајте аплауз, не чекајте овации, значи, луѓето влегуваат, слушаат музика и се излегуваат. Напротив, значи, Јапонија, воопшто целата беше Јапонија спротивно на тоа што не беше кажано, меѓутоа ова беше еден момент каде што во публика далеку толку илјаду километри еден јапонец со македонско знаме, значи мавте и вика Македонија, мислам тоа што на сред пеење на првата песна која го догледав, сулзи ми навре, и тоа е најубав момент за мене. Мислам, концерт кој нема никогаш да го заборам, од начинот на како не третираа, значи воопшто таму како група, како поединци, до целиот момент, значи излагање на сцена, презентирање на музиката, па се до крај, до нашето заминување, можам да издвојам, значи, тој концерт што беше таму и тоа доживување, односно тоа чувство што го имавме таму како музика, како група. Иначе, многу моменти интересни. А што вика Маријан, треба да пишуваме една книга, да забележиме што кај се случило, затоа што ако почнеме да зборуваме, навистина многу време би не требало. Имаме доживано од, не знам, од прием со царското семејство, од најголем овации, од, да речемо, Португалија. Трудна жена, која што бебето поштало на, не знам, 7-8 месеци, прв па да реагира на мефатија. И баш експериментира луѓето така, мефатија, која ќе пушта, само тогаш реагираше бебето. Се има некои работи што навистина се вредни за запишување, за запомнување, за кажување. Меѓутоа, да не испадне дека се многу фалиле. Меѓутоа, навистина има такви моменти што ги имаме доживено со групата, што, верувајте, може би така, во обичниот живот треба цел живот да го потрошиш за еден таков момент да доживееш. Навистина се посебни, фала му на Бога што сите ние те сме успеале тоа да го доживееме. Имаме многу убави концерти. Мислам дека сите концерти надвор се добри, сега зависи какво и озвучување, се некогаш ќе подобро, некогаш полошо, но ние сме биле секогаш на ниво и Синтези свирал, дојдовме до такви големи фестивали, каде да кажеме еден Сфинкс во Белгија кој не поминуваат околу 50.000 луѓе кои те слушаат. Тоа беше огромен парк каде што свиревме и јас после толку години прв пат осетив голем трем. Не се искрачиш пред толку народ, сепак е одговорност голема. Секаде сме го правдале она што го работиме, секаде сме звучеле, бидејќи Синтези се секогаш, викам, никогаш не можеме да го дочараме звукот, она амбиент, јетното, она правата убавина на нашата музика на себе. Секогаш е поубаво на жив настап.
Сите мене ми е чест тоа што можам да видам тука вечерва. Начинот на кој го интерпретираат македонскиот мелос луѓево позади мене и начинот на кој што им излегува музиката од прстите е многу посебен, многу тешко сватлив за сите цивилизации од страна. Секоја чест за синтези, секоја чест за луѓето што се денес како гости, посебно за Билја Крстич, значи Бистрик Бенд. Едноставно ве молам уште еден аплоз за синтезис. Најубавата синтеза од Македонија, тешко сватлива, а приемчива за срце. Thank you.
Ние сите слушаме многу музика. Јас ќе кажам за себе, значи различни типови на музика. Ниједен од нас не можам да зборам за машкиот дел кој што е создава музиката. Можам да кажам за мене лично дека посебно влијание некој немало. Ние некако со годините не можам да кажам дека се затворивме. Меѓутоа, бевме истрани и сакавме да бидеме свои, да бидеме различни, не да копираме никога. Значи, секогаш сме биле со некоја идеја да бидеме уникатни, да бидеме ние. Никогаш не сме сакале никогаш не сме сакале туѓо влијание врз она што го работиме, размислување да, не знам, предлози да, конкретно не сме се ограничиле на слушање друга музика која што би имала големо влијание врз нас. Значи, единственото нешто кое што имало влијание е традиционалната музика. И целата концентрација била на традиционалната музика, тоа што е создадено одамна и тоа кое што всушност е и темелот на нашата музика. Значи, тоа е единственото нешто кое што сите изминати години се движело и се ткаело преку тоа што ние го работиме. Па, да ви кажам искрено, треба да се навратиме да видиме издопуст од вака. Имаме доста песни од егејскиот крај. Значи, имаме доста песни таму обработено. Имаме се во последно време некои песни од мијачкиот крај. Од Источна Македонија е, може би, најголема концентрација на изворот во Источна Македонија. И од таму имаме многу. Не можеме да кажеме така. Значи, од цела Македонија дефинитивно имаме црпено. Видите, ние имаме многу наши авторски композиции. И на сите наши изданија до сега имаме авторски композиции и воедно и обработени народни чисто изворни композиции. Па јас мислам дека оставиме еден голем белек. Мене ми е многу драго сега кога ќе видам има многу млади групи кои се занимаваат баш со етното. Мислам дека го вративме она чувство кај младиве за нашата изворна музика, за она колку ни е богата музиката. И веќе гледам многу млади деца, многу млади групи, веќе постојат и работат, веќе имаат снимено и CD-а. Што значи оставивме голем белек на тие млади деца да се занимаваат со ова. Па сега конкретно тука влијание, нашиот стил на пење, стрикно ве се за пењето е многу поразличен од, да речем, нормалното поп-пење и сите тие работи. Сепак ова е назвално пење, друг стил на пење. За нас е нормално, мислам сепак го работиме тоа 14-15 години. Нормален начин на пење и нормален начин на изведување. За некој е многу тежок, затоа што значи се пее на нос или било како да го објасниме тој начин на пење. Меѓутоа влијание може пак таа заинтересираност да се направи нешто додека си млад, значи сите секции сме ги поминале. Било интересно првата песна, например, се сеќам, јас така се заинтересирав, се викаше Цвете, кад си дома. Мене ми беше толку интересно начинот на кој што се пееш и така всушност ја почнав да пеам и секоја следна проба сидеше на тоа. Влијанието не знам, мислам конкретно да го кажам, меѓутоа сепак. Начин, пред се беше првен дружењето, значи комуникација со луѓе, со сите тие работи, послем стана наметливо некако обврска, која што сите си ја користев, си ја кажувам баш како одреза обврска, професионално хоби, мислам едноставно кажано. Ми се свиѓа изворното пење, ги почитувам сите од типот на Вања Лазарова и така што ја исполнува таа музика и секогаш на некој начин сме сакале да пееме на тој начин, бидејќи тоа е самото изворно пење. Меѓутоа, никогаш не сме тежнеле да бидеме слика на некој од нашите изведувачи кои што изведуваат македонската музика. Бидејќи ние сакаме да црпиме и песни кои што се малку и подзаборавени, значи многу одамна, кои што ги вадиме од книга, каде што не ни знаеме на кој начин се изведени песните. И сакаме да направиме една малку наша импровизација на целото тоа. И затоа и ги правиме песните со модерни аранжмани се, за да тоа го доближиме и на помладите генерации, да биде по-прифатено. Со самото тоа што и ние сме сите членови од различни делови од Македонија, кои од значи, Делчево, Струмица, Пиле, Битола,
Скопје, Куманово, Шута и така натаму. Значи, сите ние си носиме и понекојаш, нели, на секој од нас, по некој инвенција од својот крај. Така да, ние сме наистина еден склоп од целото македонско поднебе, на музиката од целото македонско поднебе, што се некогаш од нашите праа-праа баби, дедовци изведувал и пејала. Да, богатството на нашата музика, на нашето поднебје, ова во Македонија е неисцрпно богатство на музиката. Знаете, секојаш кога ќе правите се наоѓате нешто ново. Ние има од многу крајеви, рецем да кажам, имаме сега од Мијачкиот крај, од Мајовскиот крај, од Дебарскиот, Вардарскиот дел, имаме од Егејскиот дел песни, така да од сите крајеви ги користиме. Ima mo var da prije.
Све е најважно. Чувството кога ќе земеш да обработуваш некоја тема, кога ќе ја снимаш, кога ќе биде готов материјалот, или кога ќе ја продадеш, или кога ќе ја изведеш. Све е подеднакво важно, едно без друго не може. Значи, мора да има убава музика која што обработуваш, убава да изработиш, да најдеш материјални средства да ја продуцираш, да ја снимиш, да ја продуцираш таа музика и на крај да ја пласираш и да отидеш концерти. Сите нишки за да биде све комплетно, сите нишки треба да ги има. Без ништо не, без едно од нив не се може. Јас мислам контактот со публиката, бидејќи нашата музика е, нас многу пати нема да речено, па добро, зошто е толку тажна музика, а толку е снажна, има емоции, има. Нашата музика, колку е, се движи тема и развој, се има и импровизации кои во момент на може да се случи, да кажеме Гоце на кавал или на зурле, нешто да му дојде нешто да продолжи темата и ние едноставно одиме по него, импровизираме и тоа чувство се надоградува еден со друг. Така, затоа, реков, живите настапи се сосема друга емоција, сосема друго доживување и не знам како веќе да ви кажам, мислам дека објасни все. Секој е наш настап е нешто ново. Се што се работи во животот, без разлика дали имаш талент или не имаш талент, бара многу работа. Тоа е, мислам дека единствениот вистинскиот пат е до успехот. Сето тоа што се работи треба навистина да се, мислам, за да биде успешно тоа што го работиш, да има добри резултати, навистина треба многу работа и многу труд. Откажување од многу работи, ние тоа го направивме. Нели го направивме со желба да пусти групата, со желба да го презентираме тоа што да ја презентираме Македонија надвор од Македонија, да презентираме нашата музика, традиција, затоа што увидовме дека тоа можеме да го направиме. Има моменти во животот кога можеби се двоумиш. Дали целиот тој ангажман кога не се исплати финансиски, нели? И кога го правиш само од љубов, во сите тие изминати години доаѓа еден момент кога си веќе на дилема, нели, не дилема, меѓутоа си го поставуваш прашањето зошто. Не е лесно да се истраи. Синтезиш немаше спонзори многу години. Спонзори имаме изминатите неколку години. Меѓутоа, во оние почетоци, кога беше, можам да кажам, и нашиот многу голем, најголемиот успех, кога имавме навистина многу концерти на двор од Македонија, кога снимивме два албуми кои што бара многу средства во тој период, кога ние ги работевме. Значи, целото тоа го направивме и сакавме да биде професионално направено, затоа што и нашата визија беше тоа да се направи тоа што го работиме да биде квалитетно направено и да остане. Значи, да не се презентира на Македонија било како, туку Македонија да се презентира на двор од Македонија на вистински начин, да покажеме дека имаме квалитетна музика и знаеме да го направиме тоа квалитетно. Меѓутоа, тоа бараше многу финансиски средства во тој период кој што ние мораше сами да ги обезбедиме. И значи тоа е една голема љубов и желба да целото тоа успее и целиот тој проект биде успешен, да ние се презентираме и Македонија да презентираме на вистински начин. Тоа со, мислам, за жал во тој период кога беше навистина тешко, немаше кој да не поддржи, меѓутоа со текот на времето работите се променија и во Македонија добивме поддршка. Тоа е навистина за нас дојде како еден убав момент, затоа што навистина е потребно признание. Признание во смисла и на признание на финансиска поддршка и на признание, ние секој сме добивале признание дека сме добри, нели, дека браво, добре презентирате Македонија, меѓутоа моментот кој што навистина беше потребен и критичен, ја добивме поддршката и така да успеавме да продолжиме во следните години да работиме. Тешко е да се обстане на македонскиот, мислам, во Македонија и само со музика, затоа и сите имаме некои други професии и сите се трудиме да го работиме и другото што го работиме многу професионално, како што ја правиме и музиката и како што се трудиме да, нели, да ја презентираме музиката. Со тоа што е навистина тешко и гледаме да ги ускладиме термините и сите ние со годините наназа сме се одрекувале од многу работи, од многу дружења со пријатели, од моментите со семејството, од близките. Целото слободно време на некој начин во еден огромен период од животот сме го поминале заедно во студио или некаде на турнија? Не. Не, за жал не. За жал синтезис, како синтезис, баш од групата најмалку заработува. Морам да бидам искрен и да кажам дека дури ако се подели пливањата годишни, не може ни една просечна плата да заработи. Така да ни сите сме некаде вработени да можеме да живееме. Ова е повеќе од љубов. За изненадување тоа што сме и прогласени за амбасадори, добивме и плакети, се
морам здраво да кажам, од некои луѓе или министерства кои треба да гледаат на тоа, многу послабо гледаат. Барем на нас. А тоа е најтешкиот дел. Значи да се излезе на сцената и да се види дали тоа што си го направил го прифаќа сцената. Мислам, го прифаќа публиката. Значи целите тие макутрпни напори, значи да се направи песната, да се одвои што ќе се работи, да се искомпонира на начин кој е најсоодветен, да се одсвири, да се испее, значи се тоа да се направи во една во една целина, значи да се направи една песна. Целиот тој макутрпен труд, сцената на крај треба да го каже своето да или не. Значи тешкиот дел дека додека се работи, да. Значи се истражува, се наоѓа нова композиција, се наоѓа нова песна, се наоѓа соодветен начин да се обработи или да се прикаже тоа што го сакаме. Меѓутоа, најтешкиот момент сепак е публиката. Си си има своја убавина. Во процесот на правењето на музиката ние многу не учествуваме, во тоа учествуваат машкиот дел од групата. Меѓутоа, ние сме тука за на крај да кажеме критички ова ќе помине или нема да помине и дали нешто треба да се измени или не. Убаво е, гледам и по реакциите на машките, дека они уживаат во тоа што го прават и значи наоѓаат некоја убавина на правењето на музиката, значи тој процес е многу убав, меѓутоа тоа повеќе го сеќаат машките. Откако ќе се направи музиката, презентирањето на на публиката, ние имаме тоа овде голем удел. Тоа исто е еден прекрасен момент кога сакаш другите да го слушнат тоа што го работиш и нормално го работиш за да го слушнат другите. И едноставно во првите настапи е малце симптоматично, мислам малце панично како тоа ќе помине и како ќе биде прифатено, а веќе кога ќе видиш дека е тоа одлично прифатено од публиката, веќе преминува во уживање и потоа едноставно уживаш во тоа што го работиш и мислам дека тоа ше веќе и најубавото. Реално, кажам, ние се случуваме со такви проблеми, нарочито во последно време. Значи, тешко се навиат и ние сега за сега, да речем, имаме инвенција, да почнем од почеток. Имаме, фала му на Господ, имаме музика македонска уште 1000 години и илјадници вакви групи како нас добро работуваат. Значи, тоа е навистина непресушен извор и колку повеќе обработуваме, толку повеќе тоа го спознаваме. Значи, тој сегмент го имаме. Значи, имаме што да обработуваме. Имаме и доволно инвенција, доволно љубов према таа музика и доволно храброст да ја обработуваме. Тоа го имаме. Е, сега, кога ќе дојде тој дел од снимањето, да речем, снимањето повторно ги имаме, пошто нашиот тон мајстор има собствено студио, тоа е Ангел Кьосеф од Подрумот. И тоа го имаме. Е, сега, тука, кога ќе дојде издавањето, значи треба издавањето, правење на спотови, реклами на материјали и така натаму, се што следува со тоа една кампања, да речеме, за издавањето на CD-то. Е тука во последно време, да кажам, многу сме слабо поддржани од институциите и од фирмите. Тоа не е се работи само за нас, туку воопшто гледате дека културата се помалку е поддржана. Тоа и на глобално и на светско ниво е така. Не само кај нас, за жал. Иако тоа е најважниот сегмент и најважното нешто за една нација. Тука веќе се имаат проблемите и нормално тоа повлекува и, значи, ако немаш добар рекламен материјал, повлекува и немање на концерти и така натаму. Значи, ние, овој дел што е, да речам, чист, доека не се работи веќе за пари, тој, значи, кој има убава традиционална музика, ние имаме ентузијазм све кој ќе изработиме све и ќе го снимиме. Меѓутоа понатака е навистина една голема борба, што за жал, место ние се бориме за да бидеме уште по-квалитетни во оној сегмент во кој што работиме, ние се бориме да најдеме, да речем, спонзори, покровители за издавање на CD, понатаму за концерти и така натаму. Крајот, во принцип не знаеме кога ја држиме короната. Ја мислам премногу долго корона. Да се договориме за два такви. Дали може така? Синтезис го имаат одбрана своето име совршено.
направија вистинска синтеза помеѓу изворната македонска музика која нели и поред својата совршеност секогаш може да и се додаде нешто ново. Значи изузетна комбинација на изворната музика македонска прекрасна со некои нови трендови и нови начини на размислување во светот. Тоа што е синтезис го работат е уникатно, на свој начин различно од она што се работи на ова подрачје балканско и тие и имаат и немаат конкуренција, затоа што мислам дека особено таа вокална придружба на девојките се разбира, сите се одлични инструменталисти, но вокалите нивни ги прават навистина малку посебни и оригинални. Се зачува карактеристиката и естетската вредност на нашето оригинално од минатото, било се работи за песна, било за свирка, како чиста инструментална содржина, но не изе и се додадува современи инструменти, како што се клавиатурите, кои што дадува еден модерен призвук на кој што се навикнати младите генерации, и кај нас, но и во Европа. Али, увек се своди на новац. Секогаш се сведува на парите. Ако имате една група која обстојува толку години, го работи тоа што го работи. Да се прашувам јас, би им дал простор и можност за вежбање. Да немаат материјални проблеми и да и се посветат само на музиката. Затоа што ако еве тргнеме од оваа временска дистанца од 10 години и ако се стават на една листа каде се настапувале синтезисни светот во текот на една прилично долга кариера, ќе се види дека тоа е, може да се заклучи, нашиот најголем извозен продукт во последната декада. И некај митскега во тој глазби. Е некај антологискега... Има нешто митско во таа музика. Исклучителна комбинација од македонска музичка традиција со оригиналниот аранжмански пристап. Но мислам дека вистинската вредност за синтезис се токму незините членови, тие самите, нивната човечност и величина. Секој за себе е исклучителен солист, а повторно, како група делуваат фантастично. Тоа се оние за себе солисти и како скупина делуваат фантастично. Сите треба да ја слушаат нивната музика со оглед на тоа што тука е нашиот почеток на култура. Значи, не можеме ние да сакаме македонска современа музика, ако не ја сакаме и ако не ја познаваме старата македонска музика. Кога го читав текстот на Влада Анецки, нешто така, Божја невеста се вика композицијата, нешто почна да ми трепери внатре. И ми дојдат солзи во очите, тоа многу јак наплив на солзи. Има нешто исконско во целата таа музика и тоа е нешто што е многу важно. Ново, своје, оригинално, она што го има мирисот и звукот на собствената земја, на душата на собствениот народ. Тоа го имало и ќе го има. Точно е дека има други трендови кои што, има наплив на други трендови. Меѓутоа, не знам зошто, но мислам бидејќи искрено работиме оваа работа која што работиме. Искрено е поврзано со нашите корени, оваквото и нашето потекло. И мислам дека токму ради тоа, некако и не нас спојуваат со тие сите правци кои што се останатите. И едноставно ситираме по некој наш пат и не се вклопуваме ниту во поп, ниту во джез. Мислам, едноставно ситираме некоја траса која што е неспоредлива со останатите. Мислам, тоа е као сосема нов правец. Секоја музика си има свој слушател, значи си има своја публика.
Може би немаме ние маса на како што има, не знам, електронската музика. Може би немаме маса како што има и слободно можам да кажам и турбофолкот. Меѓутоа ние имаме наша публика. Наша публика, мислам, публиката наша е навистина поразлична. Ние сме среќни со нашата публика, затоа што тоа се покажало со сите години изминати дека ние имаме верна публика која што ги сака нашите, ја сака нашата музика, ги купува нашите албуми, кој што исто така добар показател и добар знак затоа што нели во овој момент кога сето тоа се реже и се нели се симнуваат песни и така, ние имаме публика која што сака да го има нашиот албум, значи го купува во оригинал за да го има во оригинал. Па добро, тоа е си трендовски сепак. Значи моментално тренд е ова, па се менува, иде нешто друг електронски звук со етно, на пример, сеја призвук што е моментално се меша. Тоа се трендови музиката, секој сака да направи нешто ново, да се промовира на најразличен начин. Меѓутоа синтези сепак ја задржува, го задржуваат оној правец. Значи се пред се обработка на стари македонски песни, на стара македонски изворна музика со традиционални инструменти и минимално користење на колку, значи минимално користење на електроника во смисла на сајзери или електронска, мислам други електронски елементи. Значи сепак користење повеќе на народните инструменти, тамбура, тапан, гајда, зурба и така натаму. И минимално користење, значи со цел да се приближи тој звук на западот, така кажам, на светот. Мислам дека и нашата музика, самата музика е нешто што не го правиме за еден ден. Значи не е трендовски, не е со идеја да биде хит во моментот. Ние нашата идеја е да направиме музика која што ќе се слуша со генерации, ќе се слуша и во иднина, да кажам. Може би затоа и нашата публика го разбира тоа и ги купуваат нашите албуми. Тоа е така. Меѓутоа нашите мотиви веќе ви кажав, се други. Нашите мотиви се не на брзина да станеме популярни и да направиме една техноверзија од некоја прастара македонска песна, речеме да ја исквернавиме, да направиме во, да ја вклопиме во оваа денешна музика која што јас лично јас се нарекувам музика на осамениот човек. Значи техно музиката која што речеме во најголема експанзија и се повеќе повеќе веќе од подавна царува или новија простори и секаден и светот, тоа е музика на аутогените луѓе. Таа музика, воопшто, иако е, се прават големи, масовни, масовни колективни забави, тоа е секој една единка, ама тие забави е сам со себе. Затоа што во таа галама, во тоа и во тој сплет од, не знам какви звуци, не знам да не ги охарактеризирувам, да не го навредам некој, едноставно не може да пружи никаква дружба, никаков флуид со никого друг, освен него, освен сам со себе. Па имаше еден период, некои 4-5 години, кога етното дојде, беше доста популарно. Имаше период кога падна. Јас мислам дека етното полека ќе се врати, бидејќи разговарајќи со многу менеджери, луѓе и колеги, шетеки, самите викаат дека превише електроника има, дека сепак треба да се вратат сите земји на своето што го има. И од тоа да стварат. Јас мислам дека ќе се врати и тоа многу брзо. Етното пак таму кај што беше. M-a făcut muma frumoasă, iula, iula, iula.
Лайла, Юла, Юла, Юла. Шумът зъненки сънка се, Юла, Юла, Юла. Куферланга ла фериасте, Юла, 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 Юла. Нишла ланен бата тура, Юла, Юла, Юла. Кесачия меку манфура, Юла, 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 Юла. Thank you.
Dobroveče. U ime Orkestra Bistrik i u moje lično ime želim da čestitam našim dragim prijateljima grupi Sintezis 10 godina. To nije mali broj godina i svakako ono što bih još više želela da im kažem, barem još 10 godina, ako ne i 20, da budu na sceni ovako prisutni kao što su i do sad bili. Svi oni koji su gledali film Zona Zamfirova svakako da znaju pesme iz filma. Večeras ćemo da vam posvetimo par pesama. Prva je Petlovi pojev, Moravac zumni, pesma koja inače je otvorila film. Da znate da pevate, možete s nama slobodno da pevate Puče puška niz goru zelenu. Puče puška žanu, lele strano.
mladu, ludo mladu, ne ženjeno kapata mu od ja zove, zopinci mu odreše, to pravo preči u selo, hajde, de! O tu dite ludo mladu, ludo mladu, ne ženjeno kapata mu od ja zove, zopinci mu odreše, to pravo preči u selo, hajde, de! Hajde, de! Hajde, de! Hajde, de! Ако ви кажам дека, бебе, малта е на цел свет сме го поминали, ако ви кажам уште во Кина, да отидем в Индија и готово. Го обиколивме светот. Изненадувачки е тоа што синтезис до сега, осим во Австралија, каде се организатори нашите и неколку настапи кои ги организираше Министерство за култура и амбасадата во Берлин, ние настапуваме пред домашната публика таму, секојаш на големи фестивали. Изненадувачки е тоа што музиката, за еден пример, само ќе кажам последен пат во Шпанија сега, никош не ни се случило дури ни овдека да не вратат пет пати на бис. Доволно ви ја кажано како е пример на таа музика, ако може во Јапан да не вратат на бис. Значи, се е кажано за нашата музика, за она во кој праве светиме, како работиме и колку ни успешно се тоа. Па сега кодека која настапуваме во странство, ние чувствуваме некое олеснување. Олеснувањето е со тоа што сметаме дека не чувствуваме толка терет како што го чувствуваме пред македонската публика, кога знаеш дека публиката е толку критична, дека толку добро го познава тоа што го работиш и како се тоа ќе помине, како се тоа ќе биде оценето.
Меѓутоа, не дека таму нема професионалци и не дека таа публика не е професионална, мислам, во секој случај не можам да кажам, затоа што доаѓаат луѓе кои што точно сакаат да слушнат музиката, сакаат да слушнат нешто поразлично, значи дека се разбират во тоа што го слушаат. Меѓутоа, ние не ја чувствуваме таа тежина како пред нашата, пред македонската публика, кога чувствуваме терето тоа како се тоа ќе помине и како тоа се ќе биде оценето. Меѓутоа, од друга страна, па тоа е добро, затоа што тоа кај нас прави некој мотив да се тоа да го правиме се подобро, за да нормално критиките бидат подобри, да биде се подобро и ти ствара некој мотив плюс за да работиш понатака и да правиш нешто навистина квалитетно и нешто добро кое што ќе помине, за да може тоа да помине добро. Настапот во странство има посебни емоции. На пример, е многу убаво кога одиш во држава првпат и кога имаш публика која што знае твоја песна, не знае ни збор македонски, нема ни еден македонец во публиката, меѓутоа знаат песната. Тоа не се случи на нас и можам да кажам дека е незаменливо чувство. Преубаво е затоа што ние не сме комерцијална група, нели, која што е така, што има такви некои настапи и оди на такви некои концерти, каде што специјално е, нели, се знае дека тоа претходно е вртено и се продавале албуми и така. Значи, ние се презентираме и убаво е кога ќе слушнеш дека некој ти ја знае музиката. Најубаво е кога и преубаво е чувството и кога не ја знае, меѓутоа чувствува. Обично луѓето кои што доаѓаат, ние настапуваме на фестивали, најчесто на фестивали, со свој си концерт, или свој дел и свој концерт во рамките на фестивалот. И обично доаѓаат луѓе кои што се отворени да слушаат различни типови на музика. Значи не се со предумисла дека ќе го слушнат ова или она, напротив. Дојдени се да слушнат нешто различно. И сите ја доживуваат македонската музика. И сите го имаат истиот коментар дека имаме многу силна и многу тажна, дека уствари мислам ја доживуваат баш така и како што треба да ја доживуваат, како што ја доживуваме ние, затоа што тоа се чувства, тоа не може да се остави така незабележано. Интересно е кога пред јапонската публика не предупредија пред одиме во Јапонија дека тоа што ќе го презентираме таму не значи дека нема да им се допадне ако нема аплауз. Напротив, дека аплаузот не е свойствен за јапонците додека трае концертот. Дека имаат некој си свој ред. Доаѓаат, не знам, 40 минути или пола, еден сат порано, па седнуваат сите пола сат пред да почне настапот и почна со штопирица настапот, значи дека сите се мирни и тивки во салата. Значи си имаат свој ред и нема аплоз. Ние добивме еден преубав аплоз уште после првата песна. Мислам, тоа е нешто што не можеш а да не се почувствуваш никако убаво. Па поголема е одговорноста кога станува збор за настапување пред македонска публика. Во секој случај, значи тоа се луѓе кои што ја знаат македонската музика, македонската култура. Сепак обработуваме стари македонски песни, песни што некој може би ги слушнал и дел се познат и дел што не се познат. Е, сега проблемот е тоа, значи што најмногу се грижат машкиот дел од групата, да не се расипе тоа македонското што го има. Значи, да не се расипе што е оте многу таа нишката помеѓу доброто и лошото, значи да се исквернави нешто е многу тенка. Значи, да се најде тој добар момент. Значи, македонската публика ни е репер за тоа дали е добро, значи дали добро поминало. На запад, другачие ми одговара за тоа што, мислам, убаво е чувството за тоа што ја прифаќа нашата култура, нашата музика. Сепак, преку музиката ја представуваме нашата култура. На концерти доаѓаат луѓе на кои што им е интересно, значи запознаени се на Македонија, може ја знаат, може не ја знаат, кај се наоѓа, зависи во кој дел на светот сме. И дојдени се да запознаат нешто ново, некоја нова култура, значи отворени се за проширување на своите видици и сознание. Многу интересно чувство, затоа што најразлични луѓе најразлично се проноѓаат. Можам да кажам израелците дека ја споредуваат нашата музика со нивната, дека се истородни и слични. Јапонците го споредуваат нашето пење со нивното, што ние, ја до ден денеска не можам да го споредам, меѓутоа они викаат ист начин на пење имаме, мислам, како тоа звучи и изгледа. Значи, секој си наоѓа нешто, меѓутоа најосновно сите што го викаат има нешто што трепери кај нас, значи побудува чувства, што е тоа. Пред некој време беше еден американец кај нас на проба и мислам човекот беше онака изненаден, дече никогаш не сум го почувствувал ова што го почувствував денеска. Нешто старо што јас никогаш сум го немал, корени во Америка какви имам, мислам, историја што имам, меѓутоа
те удира вика внатре во трубата, ти тактира нешто, мислам, ти буди некој чувство и емоции што мене не ми се познати. Тоа се всушност одговорите на сите луѓе надвор, значи многу јака, многу емотивна музика. Како нашите што ја прифаќаат овде кај емотивно, една зурла кога ќе засвири, како што луѓе што велат во најголем дел се наежува, така и оне, значи, нешто внатрешно ги побудува. Знаете што нашата публика познава оваа музика. И најголема трема и настап имаме кога имаме настап овде. Бидејќи песните кои ги работиме и нашите композиции има луѓе кои ги знаат и се не смеш да си дозволиш да ги скрнавиш или да ги уништиш. Значи мораш да го оставиш она што го пееле нашите стари, а на тоа да доградиш нешто ново како им се допадне и на младите и на другите. Така да нашата публика не е најголем критичар како поминало кога свириме овде. Има разлика. Јас лично, а мислам и други дека се сложат со мене дека многу потежок е настапот тука. Затоа што колку толку јако во главно, значи можеби 90% од музиката што ние свириме непозната дури и за македонската јавност, сепак тоа е македонска музика. Контурите се тие, мелодиката, ритмот и така натаму. Значи луѓето можат многу по критичарски, вистински, мислам, критичарски да се однесуваат нашата публика спрема нашата музика отколку луѓето на запад, кој што никогаш не ни слушнале воопште за Македонија, а како ли за македонската музика. Така да одговорноста, лично за мене, е многу поголема пред македонска публика, а задоволството пак од овациите може да и поголема пред странска публика, бидејќи нели кога ќе презентираш нешто од твојата земја, кога ќе биде дочекано со вистински овации, со вистински флуид, тогаш веќе на вистина се ставаш на мисла и кај сме ние, каква е нашата музика македонска. Пак ја речам, во главно тоа е, значи, македонска музика аранжира од нас. Имаме и авторски номери, нормално, значи, имаме и авторски и аранжирски. Меѓутоа, ние секогаш во Сосетеди сме биле скромни и секогаш кажувале дека всушност ние обработуваме македонската музика. Јако имаме еден добар дел од нашиот опус што е авторски. Така да презентирајќи ја пред други реднаци нашата музика, тоа чувство сепак што малку поразлично отколку тука. Сепак одговорноста е поголема тука, да речеме. Многу ни е драго заради тоа што важиме како амбасадори на македонската музика. Тоа мислам дека го заслужуваме. Заради тоа што имавме толку многу настапи на страна и навистина ја презентираме македонската музика. Значи, нашата музика е точно исполнета со македонските звуци, со македонската песна и значи дека навистина ние ја презентираме македонската култура. Прифатено е одлично, затоа и сме имале толку настапи и имаме настапи колку што сакаат да не слушнат и оваквото и не барат. Значи, дека навистина тоа што го правиме поминува добро на страна. А реакциите од публиките, од публиката е, мислам, од секоја публика каде што сме биле, е одлична и навистина и самите се изненадуваме кога на концерт ќе помине со такви емоции, со такво воодушевување, што едноставно навистина секогаш и самите се изненадуваме. Мислам дека нашата музика е навистина многу моќна и има многу емоции во нејзе. А емоцијата, колку и да не го разбираат текстот, другите народи ја разбираат емоцијата. И тоа толку го погодува другиот народ, што едноставно не можат рамнодушни, да не може рамнодушно да помине концертот. Мислам, навистина не да се фала, меѓутоа сегде кај што сме биле, сегде прекрасно сме поминували. Моментално сме у преговори, мислам дека тоа ќе биде завршена работа Австралија, нешто за Прага, Чешка, имаме Шпанија. Тука, низ Македонија, понудивме еден многу убав проект, за жал не помина. Се надеваме дека ние сепак, знаете што во групата се уште ентузијасти, многу и децава, и ја како најстар. Уште верувам во тоа и ќе работиме упорно, верувајте.
Па не знам, ја многу ги сакам инструменталките, без разлика што пеам, многу ги сакам инструменталките и јас имам една од умилините кој што е на новиот идниот албум, кој што е во припрема, има една композиција што многу ми се допадна, која што изработија, нели? Има уште една нумера која што ја сакам исто така инструментална, имала Мајка, се вика, во еден од претходните албуми. Всушност, Помолила Бога Маца, мислам дека е песната која што ми е мене фаворит. Чешма е нешто што е најприфатено, што најчесто го изведуваме. Меѓутоа, оваа песна никако ја доживувам јас самата на... и ја доживав уште во првиот момент различно и така ми остана драга. Па видете, оваа умилена песна, во секој случај, сите ќе бидат едногласни од синтезисти и од публиката што ја слушале дека во наше село Чешма Шарена е песна која што секогаш изведуваме на крај и сигурно им е на сите најомилена, верувам. Па и на нас, да кажам, е многу омилена. Еднаш ме праша, зашто секој концерт морате да го завршите во наше село? И баш мислам што да му одговорам, па едноставно мора. Тоа е, мора. Зашто таа песна едноставно така направена, таа е... Ние се викаме крајна приказната деца. Ви ја спомнала тука во наше село или Чишма Шарена, како што е позната повеќе, затоа што стана еден вид на химна, заштитна песна. Нема дете од најмало до најстарен, највозрастен човек што не ја знае таа песна. Мислам дека таа песна ќе остане врежена и мислам она, кога ќе се спомне синтезис, дека првен би се спомнала таа песна. Па не можам да издвам песна, например, од тие што ги пееме. Едноставно ги сакам, сите песни ги сакам, никош не сум се замислила која конкретно. Мислам дека Чешма Шарена е песната која што ни е најмногу пласирана и најмногу прифатена и многу ми се допаѓа и мене, меѓутоа не можам да се определам за една песна. Сам секоја песна си има своја приказна, тоа се нели изворни македонски песни кои што стварно имаат некоја приказна во себе и некако секоја на свој начин се е убава. Тоа знам, најголеми, така да кажам, во етно хитови стана Чешма или во наше село, Мефатија, е од новиот албум имаме исто Помолила Бога Маца, која е исто многу јака песна, па не можам една до два. Најмалку 7-8 ми се фаворит. Барем за мене, секој има свој вкус, не мора да значи дека на другите им се допаѓа тоа што мене ми се допаѓа. Но во секој албум барем две композиција во кои ги двојам како мој фаворит. Неколку бизнес најомилени што ми се, не можам само. Во наше село сигурно ми е едно од најомилените. Има една која што ми е многу омилена, на која што не свирам. Тоа е Гоцева, не се слушам уште, Гоцева 3 од новиот албум. И Гоцева 2 под еднакво, тоа се Зурли и Тапани, ја многу сакам тој мелос. И исто многу омилена нумера ми е во која што јас лично исто многу сум се дал себе се чудно ми, една инструментална нумера. Со клавир, тамбура и тарамука. Би звоила неколку песни од новиот албум, што на мене ми се драги, ај ќе оставам за понатака, значи кој ќе излезе новиот албум, сепак публиката треба да оцени да видиме која ќе биде следниот хит, следната химна на синтезис. Меѓутоа, секоја песна си има своја траж. Thank you.
знам веќе, гледајќи телевизија и читајќи вестници, каде ја гледам иднината на светов, не знам, синтези се уште помалку. Секогаш и на секој иднината му е значеник чикор понапред. Значи, до сега имаме издадено неколку цединја, еве на поведок ни е виќе. Значи, новото CD во секој момент треба да излезе. Нови проекти, проекти кои што ќе бидат прифатени на Запад, во светот, што е и основната цел на групата и на музиката, како и, например, што не е многу голема желба, особено на машкиот дел на групата, значи, изработка на музика за филм, театар, за тоа што имаме богата ризница. Иднината на синтезис е како од самиот почеток, како и почетокот на синтезис, значи настапи на страна и промовирање на македонската песна и македонската култура на страна. Има богато македонско творештво, навистина со многу изворни песни и многу изворни звуци кои што треба да се презентираат на страна, и нас не е тоа идејата, што ние како народ си ја знаеме и песната и музиката и се, меѓутоа убаво е и во светот да слушнат за овој тип на музика, за нашата музика, за едноставно преку музиката стануваме и препознатливи како народ. И иднината ни е едноставно пласирање на нашата музика на страна. Ние ќе продолжиме да работиме секако. Тоа сигурно ќе има уште албуми. Ние сме, како се вика тоа, непоправни на македонски ентузијасти. Значи, колку и да нема подршка од ништо, од никого, ние ќе продолжиме да работиме, защото тоа не е во кров. И ние кога седиме, едноставно музиката излегува. И тоа е нашата идеја. Ние ќе правиме музика. Концерти. Има најави за некои концерти. Има во Белград скоро, треба во Скопје да го промовираме новиот албум, сега завршивме нели скоро со новиот албум. Го снимивме, треба да го продуцираме сега. Во фаза сме на преговори со него продуцентски дуки од странство. Да видиме како тоа би изгледало со еден естествена соработка, нели, на тоа ниво, како продукција. Концерти има најави, има интерес, има од Канади, има од Австралија, има... Па знаете што, ние веќе сме во студио, го миксаме новиот албум, снимење, така што ја кажам, години и после приклад тој материјал. Јас се надевам дека до крај на април ќе биде промотивниот концерт и ќе се направи промоција на CD-то. Овој пат стално ме прашуваат едно незгодно прашање, јас не знам луѓе во што стално викаат, има ли нешто ново? Ново. Синтезис мора да го задржи својот звук. Јас не знам кој што подразбира под тоа ново. Еве, сега е нешто ново. Еден албум ни е со синтесајзери, клавири, другиот ни албум со филхармонија. Ево, албум ќе биде акустичен. Едино ќе имаме само контрабас плюс на дворешен член, инако ќе биде 99% акустика, само една нумера која ни е традиционална, една ги крстиме стално Гоцева 1, Гоцева 2, Гоцева 3. Тука ќе се појавят некои бојни синтесајзери, инако само клавир и чисто акустичен албум ќе биде. И мислам дека ќе биде доста поразличен. Сепак ќе биде звукот на синтезис, но ќе биде повеќе акустика. Па, основно е да го завршиме албумот, или да се финишира, да биде направен така како што може да се презентира, да заврши тоа целото убаво, да направиме една убава промоција и концертна промоција, се разбира. И понатака работите да се течат како што течели изминатите години. Значи сето тоа да се оди спонтанно и убаво, и мислам дека и ќе биде така, затоа што навистина албумот е убав. Дами и господа, благодариме. Јас би сакал во името на Синтезис да се заблагодарам на сите што ни беа гости вечерва, на Тоше Пруевски. Да го поздравиме со силен аплауд. Биља Крстич и Бистрик Оркестар. Маестро Борис Трајанов,
Гудачкиот квартет, јас ке ги именувам Любиша, Весна, Проси и Божо. Каролина.